Титов врв, вториот по големина во Македонија, по голем кораб, со 2747 метри надморска височина, беше целта на четворица членови на Кочанскиот планинарски клуб Осогово, кои во придружба на над 600 учесници од Балканот го искачија врвот во чест на Јосип Броз Тито. Првобитното име на врвот е Шар, но поради неговата атрактивност постојано го менува името. Така го добива новото име Турчин во времето на отоманското владеење, сѐ до 1934 година, кога во октомври е преименуван во Александров врв, во слава на српскиот крал Александар Караѓорѓевиќ. За време на Втората светска војна врвот го добива своето старо име Турчин, сѐ до 1953 година, кога со одлука на Собранието врвот го добива денешното име Титов врв. Титовата штафета во Македонија секогаш го започнувала својот пат од Титов врв, и покрај тоа што врвот и ден денес важи за еден од најкомните во земјава. Во минатиот век Титов врв бележи над 20 загинати, а само во последните години имаше две сериозни несреќи, една во 2016-та и една во 2018-та, во кои за среќа имаше само повредени. Со оваа планинарска акција се заокружи серијата зимски искачувања во Македонија и сега веќе клубовите се фокусираат кон балканските рути на Пирин, Рила и Олимп.